Повеќе од 100 јавни здравствени установи низ целата држава ќе добијат нова и најсовремена опрема. Проектот е вреден 33 милиони евра. Циклусот почнува со тендерот за набавка на нова медицинска опрема за клиничката болница во Тетово, кој го објави Министерството за здравство. Тендерот е вреден околу 2 милиони евра и со него ќе се набават повеќе од 1200 парчиња медицинска опрема, која треба да биде ставена во функција на сериозно подобрување на дијагностиката, но и на квалитетот на здравствените услуги кои се даваат во болницата. Во рамки на овој тендер ќе се набави дигитален рентген апарат, ќе се набават пет ехо апарати, ќе се набават два ЕМГ апарати, педијатриски ехо апарат, ендоскопски столб, систем за ендоскопска хирургија, ресектоскоп и ендоскопски столб, РЦП, ехо апарат за кардиолошка, трансезофагијална сонда и линеарна сонда, 13 пациент монитори, како и пациент монитори со мониторинг станица, два апарати за анестезија, 16 инфузиомати, 16 перфузори и бројни апарати за физикална терапија, за хируршки сетови и така натаму. Станува збор за една од најголемите набавки која што се спроведува во оваа клиничка болница или со која што се набавуваат апарати кои што се наменети за оваа клиничка болница, имајќи предвид дека досега во периодот од последните 4 или 5 години се набавија апарати за клиничката болница во вредност од околу 300 милиони денари или некаде околу 5 милиони евра. Тетовци велат оти секоја инвестиција во здравството е потребна и добредојдена, оти ќе овозможи подобро и поефикасно лекување на пациентите. Па секако, штом е нешто ново и современо и ево тренд, би требало да биде подобро за народот, за луѓето. Тоа добро, нормално, што ќе дојде ново, подобро е стално. Добро е. Апсолутно е добро и пожелно е и потребно и баш е тоа иницијатива за поздравување. Што ќе значат еве новите апарати за клиничкиот центар во Тетово? Поточно дијагностицирање, лекување, тоа ќе биде добро за луѓето, за народот. Здравјето е на прво место, нели? Клиничката болница во Тетово е една од најзначајните здравствени установи, која им пружа услуги на повеќе од 200.000 жители, не само за општина Тетово, туку и за околните општини. Новата опрема што ќе ја добие болницата ќе биде ставена во функција до крајот на оваа година.